Значи, ние во моментов не можеме да зборуваме дека постојат основните принципи врз основа на кои што може да се практикуваат овие права и слободи. Ова не случајно го велам, бидејќи не станува збор само за тоа дека ние во моментов имаме речиси апсолутна окупација на медиумскиот простор од страна на власта. Ние воедно имаме и институции кои што се под раката на власта, кои што се не може да зборуваме дека се непристрасни, па според тоа и не можат да им пружат соодветна заштита на луѓето кои што се попречени во изразувањето на својата мисла и својот говор, па и на медиумските работници во извршувањето на нивната работа. Власта, односно владеачките партии, преку своите институции, нападите на медиумските работници, на граѓанските активисти, не ги третираат на начин како што треба да ги третираат, со тоа покажувајќи дека немаат политичка волја да го овозможат практикувањето на слободата на изразување во Република Македонија. Сторителите, еве ќе ги спомнам нападите на ЛГБТИ центарот. Сторителите на овие напади до ден денес не се фатени. Од друга страна, имате ситуација во која што оние кои што го шират говорот на омраза не се казнети. Значи, имате ситуација во која што тој говор на омраза се охрабрува поради тоа што тие кои што го шират не се казнати на никаков начин. И повторно ќе се вратам на нападите на ЛГБТ заедницата, бидејќи ние утврдивме дека пред секој напад имало страшен, сериозен говор на омраза на социјалните мрежи, нели од главните виновници, сите ги знаете, Миленко и Јанко. Кривичните пријави за ширењето на овој мощен сериозен говор на омраза кој што поттикнува на насилство не е казнет. Кривичните пријави се одбиени. И сега ќе се осврнам на последниве напади кои што се случија и на новинарите, значи на новинарот Боријан Јовановски, Зоран Бојаровски, но и на граѓанските активисти Никола Наумовски и Славчо Димитров. Видете, од самиот почеток, кога ќе се пријави настанот, веднаш се гледа тенденцијата тој настан да се оквалификува побенигно за сторителите. За Боријан Јовановски е очигледна тенденцијата, нели премиерот со тоа што го кажа на собирот во Охрид, веќе прати јасна порака како треба да се квалификува тоа дело. И тоа повторно е повреда на принципот на презумпција на невиност кон тој што го сторил тоа. Не случајно ние веќе со години наназад говориме каков ефект има повредата на принципот на презумпција на невиност. Премиерот на тој собир ја прати пораката до органите на проганот и ако дојде понатаму до судска постапка, како ќе треба да се одлучува. Тоа е нонсенс и аз, ако се сеќавате, и Душко Миновски до една прилика кажа дека значи, објавувањето на снимките представува вознемирување по член 7 од конвенцијата. Значи, Заев ги вознемирува со тоа што ги објавува снимките. Пак сега ќе се вратам, значи, на праксата на Европскиот суд за човекови права, кој вели дека без оглед на тоа дали станува збор за приватен или за службен разговор, важна е неговата содржина и пред се јавниот интерес. Според тоа не може да стане збор никако да Министерката за внатрешни работи биде жртва во случајот, апсолутно не.